По повод Денот на ослободувањето на Кочани, 7 септември, и Денот на независноста и суверенитетот на Република Македонија, 8 септември, денеска делегација од општина Кочани и претставници од Сојузот на борци од Народноослободителната борба положија свежо цвеќе на споменикот на слободата на местото викано Лукубија и во Паркот на револуцијата пред бистите на Љупчо Сантов и Раде Кратовче, со што достојно го одбележа овој доста значаен датум за историјата на Кочани и Република Македонија. По повод 7 септември, денот на ослободувањето на Кочани, и 8 септември, денот на независноста на Република Македонија, делегација од општина Кочани, како и делегација од Сојузот на борците од Народноослободителната војна, ќе положат свежо цвеќе на споменикот на слободата овде, а потоа и на спомен бистите на правоборците Љупчо Сантов и Раде Кратовче во Паркот на револуцијата. Денес за Кочани и за Македонија е двоен празник. Денес е ослободување на градот Кочани, а уште утре е и Ден на независноста и суверенитетот на Македонија. По тој повод полагаме свежо цвеќе на споменикот на слободата, Лукубија, а потоа и во паркот спомен бистите на правоборците Љупчо Сантов и Раде Кратовче. Во чествувањето на овие два празника се приклучија и претставници од политичката партија СДСМ, кои се поклонија пред споменикот на слободата и пред спомениците на загинатите борци.